30-дневен притвор за Сеат Рахик, кој, како што тврди Министерството за внатрешни работи, во организирана криминална група нелегално продавал кокаин заедно со уште 4 лица. Неговиот адвокат Мирослав Вуик за телевизија 24 изјави дека акцијата подсетувала на најмрачните сценарија за политички прогон. Наводно се осумничени и постојат докази дека сториле едно кривично дело по член 215 став 3, тоа во превод би значило дека се организатор на одредена група која што се занимавала со трговија на дрога. Сеат Рахич е обвинет за едно кривично дело недозволено држење на оружје по член 396. Ниту еден доказ не е презентиран, ниту за членот 215, ниту за членот 396. Тоа значи дека немало нити дрога, ниту пак оружје. Според Министерството за внатрешни работи, Сеат Рахик ја организирал продажбата на другата. За ова и за предходната година се продавале пакетчиња на кокаин за 3000 до 4500 евра во и надвор од Скопје. При тоа полицијата во домот на Рахик пронашла и одзела една паковка прашкаст материјал, 50 куршуми и возило марка Golf 5. Кокаинот бил набавуван од непознато лице од Република Србија во помали количини, со цел полесен и побезбеден транспорт на наркотичната дрога. Во рамките на меѓународната полициска соработка ќе се преземат дополнителни активности за идентификување на српскиот државјанин. Акцијата била во надлежност на јавен обвинител за организиран криминал, а осумничените во петокот вечерта биле апсени со помош на специјалци. Зголемено полициско присуство беше забележено и синоќа пред кривичниот суд, каде се одржа распит за уапсините. Името на Сеат Рахик, брат на поранишниот пратеник од Социјалдемократскиот сојуз Есат Рахик, беше споменувано и пред неколку години, кога по предходно започната вербална расправија помеѓу Коста Јанковски и Сетко Рахик, тогашен собствен на скопската дискотека Процес, прерасна во физичка присметка.